Комплетна амнестија за сите обвинети за крвавиот четврток и стопирање на постапката, пошто потоа целиот процес би почнал од почеток со нови кривични дела, од кои би биле иземени оние што треба да бидат амнестирани, или пак преквалификација на делото во актуелниот процес. Ова според извори од пратеничката група на 8-те пратеници што гласаа за уставните измени, се опциите што биле ставени на маса, како евентуално решение за можната правна селекција за оние кои треба да бидат спасени од евентуален затвор за крвавиот четврток и оние кои според критериумите што ги најави премиерот Зоран Заев ке треба да одговараат. За делот овие можни решенија, според неофицијалните информации, ке се разговара и на вечерашниот состанок меѓу пратеничката осумка, како и представници од власта и правни експерти. Извори од мнозинството за телевизија 24 велат дека се размислувало за овие можности, но велат има повеќе дилеми како тоа да се направи без конкретен притисок врз обвинителството, но и доколку се направи, какви последици од правен аспект би предизвикало, особено можното решение за комплетно прекинување на постапката. Владин функционер пак вели дека ќе мора да се бара друг начин, бидејќи со ова Македонија ќе ги запечати реформите во судството. Од независната пратеничка група за телевизија 24 вела дека во нивниот предлог до телото за помирување во среда ќе има амнестија за оние што не извршиле насилство, но останува отворено прашањето за правната селекција. И додека власта мака мачи како да ја направи правната селекција за селективната амнестија, законот со кој ВМРО ДПМН е предвиде комплетна амнестија, собранието денеска го отфрли. Овој закон предвидува вистинско национално помирување за сите оние кои што учествувале во настаните од 27 април, а не селективно помирување како што сакаа да направат премиерот Зоран Заев и парламентарното мнозинство преку така наречената комисија за помирување. ВМРО-ДПМНЕ бараше за мрачните случувања против демократијата и против граѓаните да бидат ослободени од одговорност сите насилници. Тоа е недозволиво. Ставот на пратениците од СДСМ е јасен. Одговорност за насилството на 27 април мора да има. Селективна амнестија за крвавиот четврток најави премиерот Зоран Заев на стартот на уставните измени. Во неа треба да бидат офатени сите оние кои не направиле насилство, но и немаат командна одговорност. А токму тука е и проблемот, бидејќи сите се обвинети за терористичко загрозување на уставниот поредок.